Директорот на Бирото за јавна безбедност Александар Јанев се огласи по приведувањето на Александар Лазаров Цуна, кој беше баран со меѓународна потерница по бегството од полициската станица во Кочани. Тој беше уапсен синоќа во Скопје. Како институција, целото наше колективно и индивидуално знаење, искуство, посветеност и интегритет ги вложуваме во борбата против криминалот и во исполнување на нашата основна задача, заштита на граѓаните и испорачување безбедност. Истовремено, сакам јасно да порачам дека со пронаоѓањето на бегалецот не завршува и нашата обврска за целосно расчистување на случајот. Внатрешната истрага продолжува и секој што со постапување или непостапување придонел за овој настан, ќе сноси одговорност согласно закон и утврдените процедури, вели Јанев. Јанев додаде дека одговорност мора да има, а пропустите мора да бидат утврдени.